Православните верници утре го одбележуваат празникот Успение на Пресвета Богородица или помеѓу народот познат како Голема Богородица. Со тоа завршуваат и богородичните пости. Еве зошто сепак тој е важен. Се наоѓаме во навечерието на празникот Успение на Пресвета Богородица, во храмот посветен токму на нејзиното Успение во Штипско Ново Село. Вечер со почеток во 18 часот ќе се отслужи празнична богослужба на која ќе чиноначалствува митрополитот Бергаланчки господин Иларион со повише свештенослужители, при што ќе се изврши и опело на Пресвета Богородица. Тоа е чин исти како оној на Велики петок, кога го оплакуваме Христа, така и вечер ќе ја оплакуваме и Мајката Божја, каде што ќе биде изнесен нејзината плаштаница, поставена на кувуклија, каде што ќе можат сите верни да се поклонат и да ја целиваат плаштаницата. Во среда, со почеток во 7 час и 30, ќе се отслужи божествена литургија во истиот храм. Повикувам сите наши браќа и сестри, кои ете во Штип ја знаат традицијата овде во Ново Село, што можеме помасовно да се собереме, што можеме порадосно и повесело да го прославиме Успението на Пресвета Богородица. Впрочем, и завршува и постот посветен во чест и спомен на нејзиното Успение. За наредниот ден, кога ќе го славиме Успението, телото и крвта Христови да ги примеме со радост, да ни бидат за здравје и спасение. Нека за многу години и Мајка Божја нека го чува нашиот град и целата наша татковина и сиот православен свет.